Кога Македонија утре би добила зелено светло за влез во Европската Унија, денарите би можеле да ги замениме со евра како официјална валута многу брзо, бидејќи земјата ги исполнува сите основни економски услови за тоа, вели говернерката на Народната банка Анита Ангеловска-Бежоска. Членството во ЕУ е една, а влезот во еврозоната сосема друга работа. Европската Унија предвидува 5 услови, попознати како мастрички критериуми, договорени во 1991 година од страна на земјите членки на Европската Унија, што една земја треба да ги исполни за да стане дел од монетарната унија. Тоа се ценовна стабилност, односно ниска инфлација не повисока од 1,5% поени од просекот во трите најдобри земји според овој индикатор, одржливи јавни финансии, што се мерат преку низок буџетски дефицит не поголем од 3% од БДП и низок јавен долг под 60% од БДП, стабилност на девизниот курс и нивото на долгорочните каматни стапки на државните обврзници да не биде повисоко за 2% поени од просекот во трите најдобри земји во Унијата. Карактеристиките на македонската економија, Европската Унија е наш природен партнер, значи ние имаме исклучително висок степен на трговска интеграција со Европската Унија, имаме исто така висок степен на финансиска интеграција со Европската Унија, спроведуваме стратегија на де факто стабилен курс на динарот во однос на еврото, имаме релативно висок степен на евроизираност на нашата економија во целина, а сите овие фактори се во насока на воведување на единствената валута. Така да мојот став е да, треба да се воведе единствената валута, но секако има уште време и потребни се многу мерки, активности и реформи за да стигнеме во таа точка. Подготовките за влез во монетарната унија се преговараат со ЕУ во поглавието 17, кое се однесува на економската и монетарната политика, а уште од 2010 година земјата ги внесе и во законска регулатива одредбите што се однесуваат на еврото како валута кон која се стреми Македонија. Говернерката Бежоска вели дека воведувањето на еврото може да донесе бројни придобивки за македонската економија. Воведувањето на единствената валута значи бројни предности за секоја една економија. Прво, таа го елиминира валутниот ризик и неизвестноста поврзана со валутниот ризик, а секако и трансакцијските трошоци. Бројни истражувања покажуваат дека по основ на овој канал, односно воведувањето на единствената валута, се забележуваат позитивни предвижувања во сегментот на трговијата, односно утврдена е позитивна врска помеѓу воведувањето на единствената валута и растот на трговијата, а растот на трговијата за мали економии, како што е например нашата, е многу значаен фактор кој што би требало да го детерминира растот на нашата, вкупниот раст на нашата економија. Понатаму воведувањето на единствената валута вообичаено упатува и на поповолни услови за финансирање, намалени перцепции за ризик, намалените перцепции за ризик значат пониски каматни стапки. На прашањето дали воведувањето на еврото може да увезе од Европа и повисоки цени, говернерката Бежоска вели: воведувањето на еврото само по себе воопшто не значи позначени инфлацијски притисоци. Ова прашање треба да се гледа во поширок контекст, во контекст на тоа што прво пристапувањето во Европската Унија, понатаму и повисокиот степен на интеграција во рамки на Европската Унија, значи и раст на расположливиот доход, што ја стимулира побарувачката на граѓаните, нели, тоа може да има одредени рефлексии врз одредено ниво на цени, меѓутоа тоа вообичаено се случува во сегментот на услугите, но дали и како тоа ќе се случи со кој интензитет во голема мера зависи од структурните политики. Сите економии кои што успеа во овој процес позначајно да ја зајакнат нивната компетитивност, нивната продуктивност, растот на платите не се одрази не влијаеше врз големени инфлацијски притисоци. Дека со воведувањето на еврото ќе се увезат и повисоки цени е мит, кој што се покажал како неоправдан и од искуството на сите други земји кои што станаа дел од еврозоната, каде што инфлацијата се движела од 0,3 до 1,4%. Во балтичките земји, например, кои последни влегоа во еврозоната, инфлацијата беше меѓу 0,5 и 0,6%.
Процедурата за замена на националната валута со евро не е едноставна за многу земји што веќе станаа членки на Унијата, особено бидејќи не ги исполнуваат поголемиот дел од мастришките критериуми, па така од 28 членки, 9 се уште се надвор од еврозоната. Во пресрет на 20-тиот роден ден на еврото, граѓаните искажаа и најголема доверба во оваа валута. Најновата анкета на Евробарометар покажа дека дури 2/3 од граѓаните од еврозоната сметаат дека еврото е нешто добро во нивната економија.